Порака од поранешниот премиер Владо Бучковски до мандатарот Христијан Мицковски да го почитува преспанскиот договор и да не ги урива мостовите кои веќе се изградени меѓу соседите. Сега сме во процес на градење доверба со Грција и поради тоа треба внимателно да се постапува и да не се нарушуваат односите, нагласи Бучковски на конференцијата за мир и одржлив развој во Атина за 6 годишнината од преспанскиот договор, а во организација на фондациите на експремиерите Заев и Ципрас. For our prime minister, I think it's clever, but without political experience like your prime minister Mitsotakis, I sent message to Skopje, to North Macedonia, to our new prime minister, to repeat same sentence and to continue to build the new bridges, open possibility for new Greek investors in our country, because now, Greek business community is one of the stronger supporters of our close relation. Но на пораките од Атина, Мицковски вели дека и покрај тоа што Македонија направи се што е потребно, се уште сме во чекалната на Европската Унија. Се уште ми се свежи сеќавањата на истите тие кои што испраќаат пораки, како ме гледа во очи и ме лажеа дека само со промената на името се ќе биде поинако. Ке станеме земја членка на НАТО, ке тргнат преговорите, излажа народ кој што направи за таа, според него, илузија, како ниту еден народ во Европа што направи. Најпрво се откажа од своето знаме, потоа се откажа неколку пати од уставот, на крајот своето уставно име и, за жал, се уште сме во чекалната, не сме ниту на масата. Изминатиот период и Мицковски, но и председателката Гордана Силјановска-Давкова, откако не го употребуваа уставното име, стигнаа бројни реакции од Грција со порака идната влада да го почитува преспанскиот договор.